Dobrý. Čo, Lockič. Spremni sme za večer. Spremni. Pretešok je prejte. Večerva. Od vás očekujem da vidam od. Postavi go to na mene. Dogovoreno? Odim. Te drugi, ti vo mene čusa budiš, vo srce vo što zaspano je. Koliko li vredat, koliko vredat ti je zborovi, i koga predocna, koga predocna se kažani, koga mraku će te skrije, svega mene teško nije, da ne mislam na te. Составот Балкан Бенд, кој што деновиве го објави својот нов музички видеоспот за нивната песна «Стари песни, стари другари», која што е авторско дело на братско-сестринскиот тим, кој што секогаш успева да направи хитови кои што се слушаат. Лазар и Магдалина Цветковски секако се подпишани на ова песна на составот Балкан Бенд, кој што ние ги очекуваме секако во секој момент да пристигнат во студиото на Македонија денес. Момците од Балкан Бенд деновиве ја промовираат песната и веруваат во тоа дека ова ќе биде еден летен хит. Дали ќе биде така, секако ќе видиме во текот на летото. Ние сме тука да ја поддржиме и да дадеме простор на македонската музика. Секако, секогаш расположени за сето она што е ново, сето она што тие го работат и го пласираат за публиката која што сака да ја слуша нивната музика. Спотот секако имавме можност да го погледнеме. Тоа е дело на
битулската веста продукција, која што секако се погрижија спотот да изгледа вака како што изгледа, снимене на неколку локации во Скопје, но за тоа секако ќе дознаеме од нашите гости, членовите на составот Балкан Бенд, кој што ги очекуваме во нашето студио. Пред секако тие да пристигнат во студиото на Македонија денес, ќе ги погледнеме рекламите, а веднаш потоа се враќаме во студиото на Македонија денес. Равенки, формули, делење, множење. Не, не, не ти треба ништо сложено. Проста математика со клуб картичката на Рамстор. Еден поен вреди еден денар. Пазарувај со твојата Рамстор клуб картичка. Јем ке купуваш на попусти, ем ке собираш поени што можеш да ги искористиш за твоето следно пазарење. Рамстор. Доби повеќе. Живеј подобро. Време е за вашата омилена наградна игра. 300 дена, 300 телевизори, секој ден по еден. Плюс велосипеди, микробранови, првосмукалки и многу други награди. На здравје кафе. Со Елит кафе. Меѓународниот Славјански универзитет и Економскиот факултет при Универзитетот од Лјубљана заеднички ви ја представуваат најновата програма за постдипломски студии. Сега можете да студирате бизнис и организација на Економскиот факултет од Универзитетот во Лјубљана, Нова Македонија. Искористете ја можноста да студирате по програма од првиот и моментално единствениот факултет во регионот со три од највисоките интернационални акредитации. Постдипломските студии траат 2 години, а ќе бидат организирани на Меѓународен Славјански универзитет Гаврило Романович Државин во Свети Николе. Уписите се во тек. Има ети, очи многу топли, сон што барат, низ животен прах, галет кажа развил криле, мојта душа, а таа го слуша. Слушни плаче, галет ми... Стотици деца живеат во институции чекајки семејство. Дали имате љубов за давање? Отворете ги срцето и вашиот дом за некој од нив. Станете згрижувач. Јавете се на 15133. На секое дете му треба семејство. Без сложени пресметки. Само во Рамстор. Еден поен вреди еден денар. Рамстор. Доби повеќе. Живеј подобро. Грчевите во мускулите се вистински кошмар кој ви го одзема мирот. Ве буди остра болка и се чувствувате исцрпено. Земете Стоп Грч и ослободете се од непријатните грчеви. Стоп Грч со единствен состав и внимателно избрани состојки ги елиминира грчевите во мускулите. Стоп Грч, кажете им стоп на грчевите. Под врбовите на планината Кожув извира горска, природна, недопрена, кристално чиста вода, изворна убавина, енергија, среќа, баланс, здравје. Во ритам со природата. Специјална едиција на Горска вода. Зодекс чај е наменет за олеснување на проблемите предизвикани од инфекција на уринарниот тракт и простатата или присуство на камење и песок во бубрезите, мочниот меур или жолчката. Ги ублажува грчевите и болките и делува на смалување на телесната температура, така што целиот процес се одвива прилично безболно. Поради благопријатните и корисни ефекти на целокупната работа на уринарниот тракт, Зодекс чајот може да го користат и потполно здрави лица. Музички гости во нашето студио на Македонија денес е дел од членовите на составот Балкан Бенд, чие што најнова песна и музички спот имавме можност да ги погледнеме. Стари песни, стари другари, нешто што треба да биде летен хит, нешто што тие овие денови го промовираат и веруваат дека ќе се слуша и на плажите, и во кафулињата, и во рестораните, и на сите оние места каде што се собираат млади и сите оние кои што сакаат македонска музика и сакаат добра забава. Драго ми е што ова утро ги имаме во студиото Александар Тасевски и Златко Анчевски, дел од Балкан Бенд. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро. Малку рано за вас, во секој случај, во однос на тоа како функционирате, како бенд повеќе навечер функционирате, овие утрински емисии ви паѓаат на вистина тешко.
Па добро, сепак и тоа е, сепак и тоа е еден дел од нашата работа и ние се трудиме колку што можеме да постигнеме сегде. Да, Деновиве сте навистина активни на сите полиња, се со цел да ја промовирате оваа ваша нова песна. Колку време се крчкаше стари песни, стари другари? Па добро, стари песни, стари другари, пред се, мислам, додека ја створивме како идеја, ни требаше доста време. Лазар Светковски стои позади ова дело и ена. Меѓутоа, ние сме со Лазар стари пријатели, добри, знаеме што стари сакаме. Стари песни, стари другари, да, такви сте со Лазар. Знаеме што сакаме еден од друг и така, ете, на тој начин тој ја направи оваа песна, ја создаде. Тоа е тоа што го баравме од него и мислам дека го долови и дека песната е добра, сега за сега луѓето убаво ја прифаќаат. И како што кажа летен хит, па ние ќе се потрудеме, нели, исто со вас и со радијата, заеднички да ја направиме хит. Сега некогаш викаат песна, ако е хит само по себе, кога тогаш и станува. Меѓутоа, ние се трудиме што може повеќе да изфорсираме. Да, видите, летен машки хит, Златко. Машки, па не, зашто машки? Па, стари песни, стари другарки може да биде. Добро, насловот може да е секако. Ја еве на една свадба имаше Зето Доаѓа, вика, може да е нови песни, стари другари. И тоа може да е. Значи дека веќе ја бараат песната по свадбите и по веселбите, си го најде своето место? Веќе ја бараат. Па не, може би тоа нели она поварување како она правите вистинските хитови, но имаше на една свадба, буквално дојде невестата, Зето си ја побара. Буквално и ние ја пласираме каде што можеме, апсолутно, нели? Не е да промовираш песната само по медиумите, без разлика дали се пишани или електронски или телевизии, некојаш треба и самиот на свирките. Мислам дека тоа е најдобрата реклама. Ако помине пред публиката, мислам дека ако ги видите таму дека подпевнуваат песната, значи дека упалило целото. Тоа е чудно што во последно време поготово мали деца. Пази, мали деца, стварно, еве вчера бевме на свирка, затоа сме со грлата така, заглавивме до 3 сабајле, до 4, на еден наш добар пријател. Мекици свиревме и сега керката негова, прва поголемата, ние ја пуштаме додека се собираат гостите и се си оди нешто во позадина, нели, да има некоја музика, си поминува песната и она така трча позна и си ја пее. И кам гледај, мали деца си ја пеат песната. Буквално, не знам, може би од најмалата публика кај најмалите најпрво допира, меѓутоа, како што кажа Александар, добрата песна треба малку и да бутнеш, па она ќе си го најде патот. Ќе си го најде својот пат. Да, дефинитивно. Да. А секако, добрата песна е поддржана и со еден спот кој што го снимаше Веста продукција. Да. Секако ја дадовте до вербата на нив, локациите се тука во Скопје, па ете, може би и самиот спот допринесе ова песната да добија таа форма на еден летен хит во убава атмосфера. Па, Битолчаните Веста, како што кажа, нели, се договарав ми со нив прилично кратко, додуше со нив разговаравме околу спотот, се најдовме брзо на маса, што се вика, се осетивме едни со други, како да се знаеме подолги години. Овај, го снимија, го изработија оно што го побаравме ние од нив. Презадоволни сме, нема збор, мислам, професионалци, дечките до крај, поздрав и до Веста. Спотот е сниман за ден и пол два во Скопје, кај наши пријатели, фамилијата Голомейк, во нивната приватна куќа на базенот, така да имаше многу статисти, напорно е, навистина спот да снимиш. Видовме во една филмска улога, каде што имате и некои реплики, па колку тоа беше потешко да се сними, отколку целиот друг процес. Јас искрено не бев баш сигурен како ќе искочи тоа, затоа што нели требаше и малце да се одгломи. Е, сега не бев сигурен зошто, затоа што не бев само јас овде што треба нешто да одглумам. Мислам, требаше сите членови од групата. Овде од страна имаше луѓе што не гледаат, буквално луѓе вака застанати што гледаат. Што а ние професионални актери, онака спремни. А ние требаше нешто да кажеме, да изглумиме. Добро, додуша, првите 3-4 пати малце беше онака, додека што да се каже, како да се каже, тоа да излезе многу природно, многу спонтано. Меѓутоа, ете, го доловивме. И јас сакав да видам како тоа ќе се склопи во целата приказка и не бев сигурен дали воопшто тој дел ќе го пуштиме. Значи имавме една резерва. Се чекаше на твое одобрение? Па добро, требаше да видам и нели заеднички да потврдиме. Меѓутоа, кога видов како го склопиле дечките од Битола, да, сето тоа во приказката и видов дека
дека па ние глумци сме биле. Не може проблем ако ви треба за нешто. Имате ста, да, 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 исто ти сте главни улоги без проблем. Значи ли ова дека ова е можеби само најава на нешто што дополнително и допрва ќе се работи во текот на летото? Какви се вашите планови сега ќе го поминете летото со свирки и настапи, но ќе се подготвували нешто ново во студиото кај Лазе? Па со Лазе имаме договорено уште една соработка, сигурно. Таа ќе биде мислам дека после нова година. Малку време на оваа песна треба да даеме и ќе го оставиме тоа време што е нормално. Измеѓу работиме на уште еден проект. Припремаме една песна со Сузана Гавазова. Песната е веќе спремна македонската верзија. Бевме на мисла што да правиме, спремаме и српска верзија на истата песна. Мислам дека од понеделник треба да завршиме и таа работа. И ќе снимиме спот, нели, со Сузана. Од каде дојде до соработка со Сузана Гавазова и која беше можеби мотива да направите еден ваков дует, ли се вели ова како? Па да, дует е то. Размислувавме подолго време што воопшто да правиме, нели, кој правец да го фатиме. Во целиот тој спектар на песни и во тој куп на песни што ги одбираме, бевме на размислување уште од самиот почеток, ја и Александар, и нели дел од екипата, дека треба сепак да имаме еден дует издржан пред се. И со кого, мислам, се знае дека кај нас се знае. Неколку женски вокали има реално, кои што се етаблирани веќе, кои што веќе работат на големо. И размислувањето да, на вистина беше дали Елена Велевска, дали Сузана Гавазова, дали некој од нашите други наши женски пејачки, меѓутоа тешко е да дојдеш до тоа, тешко е да го договориш дуетот, а уште потешко е да го снимиш. И јас многу често кажувам на емисиите и на гостувањата, кога ќе испадне се до тоа, тогаш ќе раскажам како со Сузана, можеби 7-8 месеци, ја би рекол, шаховска партија играме за да го договориме се до тоа и да излезе на крај. Да види светло, да види денот, што се вика. Да, ќе го очекуваме тој дует, како да видиме после што сте сработиле со Сузана Гавазова и рековте дека има и српска верзија. Колку сте познати можеби на српскиот пазар? Дали досега може би сте имале можност таму да се представите како бенд, да настапите во некои од нивните клубови? Не сме настапувале воопшто на српскиот пазар. Што значи дека ова е еден голем чекор за вас? Не сме се појавиле, ова ќе ни биде прв пат. Мислам, ќе се потрудиме, затоа што тоа не е воопшто лесно. Мислам, обратно кога се гледа, кога треба некој од таму пејач да дојде, или пејачка, не е битно, многу полесно поминува овде кај нас. Таму ни сега... тие самите не си ги знаат сите бендови и групи кои што ги имаат. Да, а сите ги знаат. Да, добро, не, има доста голема конкуренција, меѓутоа и имаат некој начин на работа кој што, па за мене е во ред, мислам, пред се си го гледаат нивното, своето, да го изфорсираат, па потоа да дојде некој од страна. Меѓутоа, тоа е моје мислење, ќе видиме дали ќе биде така, во секој случај ние ќе пробаме ете, на тој пазар да излеземе, па ќе видиме како ќе не прифатат, како ќе помине песната. Меѓутоа, тоа ќе биде дуетот со Сузе. А Сузе е, може да кажам, бомбастична сама по себе, она е една од нашите најдобри пејачки. И мислам дека тоа ќе биде добар погодок, па сега ќе видиме. Ќе пробате таму со песната обработена на српски јазик или пак... Да, да, па добро, за тој пазар таму ќе иде, нели наменски ја правевме истата песна со српски текст. Е се сега уште преговараме за спотот, затоа што ќе се снима спот, па планираме да снимиме и за едната верзија и за другата. Значи дека не ви се доволни границите овдека на Македонија и одите по-нашироко секако да ја зголемите можеби и вашата работа. Сега за сега навистина се пребукирани, постојано сте со настапи, па како ете, што ќе се случува со вас доколку и таму ве побараат и се отворат и други граници? Ќе успеете ли да се наметнете и да се изорганизирате? Па како што кажа Александар, навистина е тешко да влезеш. Но што он веќе почнувате, верувате во себе и во тоа што ќе го... Па да, пред се гледаме да квалитетен производ да извадиме, пакет цел, песна е спот. Нема да е тоа единствено, спремаме и уште една песна, таа што ја кажавме од Лазе, која што веќе ја имаме исто како песна и таа ќе биде исто српска верзија за српскиот пазар, која што ја би рекол... За мене еден шлагворт на целата работа која што овој период ќе ја работиме, тоа ќе биде после нова година.
и ќе направиме еден обид, зашто да не, мислам, добрата песна, добриот производ, мислам дека ќе се слушне надалеко. Ќе се потрудиме, како што кажа Аце, Суза е сама по себе, нели, веќе и појава и име, веројатно и она ќе пробува исто на тој пазар да се етаблира, така да предпоставувам дека времето ќе покаже докаде ќе отидеме. Иначе зашто да не пробаме и ние, па треба некои од нашите тука артисти, нели, пејачи, пејачки, бендови, некој да успее таму. Да. Зашто да не? Да, во секој случај ве очекувам напорна работа од септември, што значи дека летово ќе го искористите барем малку за одмор, ќе има простор. Вообичаено дека овој период од годината е доста активен за музичарите. Летото е сите кога сакаат да се забавуваат и сите бараат забава, единствено станува вие да работите и да ги забавувате. Па така, така, браво си, тоа е, нели, тој период најнапорен за нас кога има највеќе работа на секое поле и, нели, снимаме, работиме на професионалниот дел, меѓутоа има и многу свирки приватни, многу настапи. Така да, колку ќе успееме да најдеме време за одмор, плажа, видиме, да видите и вие. Веројатно тоа ќе биде поделено на 2-3 пати по 4-5 дена, така ќе биде барем кај мене, верувам исто и кај колегите, затоа што штом дојде викенд, ние имаме работа, имаме свирки, сигурно тоа би било од понеделник до четврток, петок, на 2-3 пати, ете негде да отидеме да одморим. Веројатно е тешко секако да се изменаджира целиот бенд со слободното време и со сите активности, но успевате. Како ете со останатите членови од бендот функционирате? Колку имате сите заедничко мислење во однос на тоа што треба да се пласира, што треба да се објави, што треба да се снима? Дали ви се вкусовите на сите подеднакво исти? Па... Добро, вкусовите не ни се исти, но тоа што е многу битно, што едноставно се поддржуваме едни со други. Ние двајца ја имаме поддршката од сите колеги. Ете, за тој дел сме телевизискиот дел и тоа што овие јавни настапи го имаме, јас и Златен, или тој дел. Нели, не може сите од една што да го правим. Меѓутоа, како што кажав, поддршката ја имаме, колегите ни се одлични, нема некои проблеми, работата си тече одлично. Се надевам така ќе продолжи. Целиме кон иста цел. Тоа е најбитно. Ги гледаме крајот, да кажам, нема крај, меѓутоа тежнееме кон исто сите, иако сме различни во карактери, прилично различни, меѓутоа се разбирам и си има поддршка, многу нормално. Мислам, мора да се поддржиме апсолутно. Колку ова што го пеете во песната Стари песни, стари другари, е можеби автентично на тоа какво е вашето другарство и пријателство во бендот. Се пронаоѓате ли, дали е таа песна за вас можеби? Па, ако не е лично, сигурно многумина ќе се пронајдат, меѓутоа де факто тоа е дел од секојдневниот живот. И пријателството и другарството е, ја би рекол, основа, база и двигател на све. Прави пријатели се најбитната работа во животот, да имаш, ако не многу, ама еден или двајца вистински прави другари, со кој што ќе испееш и некоја песна, ќе испиеш и некоја чаша, вино или ракија, без разлика што, мислам дека се двигател и наистина е богатство да имаш прав пријател пред себе. Да, има сигурно многу такви пријателства кои што ќе се пронајдат себе си во оваа песна, да. И овој летен хит е секако наменет за сите тие кои што веруваат во вистинското пријателство и сакаат да го негуваат, а музиката секогаш допринесува ете да се сближи и да се зајакне можеби некое пријателство. Како понатаму ќе работите во текот на летото во однос на промоцијата на песната? Поминавте што се вели секаде успеавте да ја доближите до слушателите. Се слушали, имали прегледи на социјалните мрежи, YouTube каналот каде што веројатно секојдневно проверувате колку луѓе ја прегледале песната? И има доста прегледи, има околу 80.000, мислам дека има прегледи. Гледам по за не пол месец, да. Да, за брзо време гледам дека порадијата е веќе стаена на топ листи. Убаво е кога ќе се возите во автомобил и ќе ја слушнете вашата песна на радио. Па да, интересно. Убаво. Ја имаме поддршката и од вас, мора да кажам, од телевизијата, огромна благодарност што да. Ете, гледам дека спотот се врти, песната ја прифатија.
И ќе биде така во текот на целото лето и докаде ќе оди тоа ќе видиме. Јас ние за тоа работиме за да песна да помине уго. Да, јас ви благодарам што ова утро бевте дел од Македонија денес, што и ние имавме можност да ја промовираме на телевизија 24 во нашата емисија, ќе биде и наш летен хит и се надевам дека што повеќе ќе ја слушаме и на радио станиците и дека навистина ќе биде нешто што во што не залудно сте го вложиле целиот овој труд, песна која што не само ова лето туку и наредните ќе се слуша. А ви посакувам успешно лето, успешна работа, па се гледаме од септември со новите предизвици на Балкан Бенд. Ви благодарам. Ти благодариме многу, ни беше чест и задоволство што бевме твои гости ова утро. Ти благодариме сега од срце. А за крај секако уште еднаш стари песни, стари другари и Балкан Бенд, за да ние веднаш по вестите во 9 часот се вратиме назад во студиото. Бидете со нас.